Pozdrav počutovani gledači na Televizija 3. Ja mi tu vam je informativna ta emisija Vesti na našata studio. Na početok informaciji od našiot region. Во нашиот регион, односно Дебар, Центар Жупа и Маврово Ростуше, се прават подготовки за дочек на новата 2020 година. Расте бројот на печелбарите кои пристигнуваат во родниот крај, но и студенти и ученици кои на веселата новогодишна ноќ ќе ја дочекаат со своите во родниот крај. Угостителските објекти во градот и по широката околина се подготвуваат за дочекот на новата година, додека пак поголемиот број на нашите сограѓани новата година ќе ја дочекаат во своите домови. Општината Дебар ја постави новогодишната елка, додека пак угостителските објекти по традиција веќе ги имаат украсено своите бизнис објекти. За сега е познато дека за дочекот на новата година и другите новогодишни вечери во Дебар ќе има музика, а дебарските бањи Цапа веќе најавија организиран дочек со сместување во хотелот Термал во Косоврасти. Во градот се чувствува нагласена динамика, која исто така се очекува да се зголемува во наредните денови. Во пресред на новата година видно е зголемен трговскиот промет во трговските објекти. Вчера Општина Центар Жупа ја посетија претеници на Собранието на Република Турција во придружба на заменик министер за спорт и млади Ихсан Байдаш. Тие има разговор со градоначалникот на Општината Аријан Ибраим, на кој е разговарано околу економската состојба на Општината, како и потребата од поддршка на проекти на оваа средба. Исто така е разговарано и за процесите на миграција на населението, како и соработката на Центар Жупа со Општини од Турција. На средбата присуствуваше и председателот на Советот Фехми Скендер. Потоа делегациите на Турција и владата на нашата земја ја посетија спомен куќата на таткото на творецот на модерна Турција, Ататурк, Али Риза Ефенди во Коджаджик. Врнежите од дожд кои деновиве се присутни видно го зголемија дотокот на вода на реките Радика и Црн Дрим, како и нивото на Дебарското езеро. Се очекува овој доток да се зголемува и понатаму со оглед на постојните врнежи од дожд. Со зголемувањето на нивото на езерото расте акумулацијата, што значи дека резервите на вода во Дебарското езеро се доволни за континуирано производство на електрична енергија. Вршителот на должноста на единицата за локална самоуправа на единицата за земјоделство, шумарство и водостопанство во Дебар, Арбен Мула Даути, говорејќи во врска со пласманот на млекото на дебарските сточари за Телевизија 3, изјави дека дебарската млекара не работи поради што кравиото млеко се пласира во млекарата во Трница. Во општина Дебар млекопроизводителите своето млеко го предава во преработивачки капацитети кои се наоѓа во општина Дебар, самата општина Дебар, но не знам поради кои проблеми млекарницата веќе не прави откуп на млекото. Сепак нашите сточари производители на млеко се снајдоа и направија нов договор со млекарницата во близина што се наоѓа во Трница и според насите согледувања овој откуп тече без никакви проблеми и од контактите што ги имаме со сточарите сметат дека се задоволни од кооперативноста со ова компанија. Исто така би сакал да додадам дека имаме негде околу 40 млекопроизводители со просечна приноси од негде околу 1 тон и пол млеко, сурово млеко, кое се предава во преработувачките капацитети. Мула Даути нагласи дека во Општините Дебар и Центар Жупа има можности за зголемување на производството на кравиото млеко. На средбите што се реализираат со сточарите од Дебар и Центар Жупа, сточарите како главни проблеми за зголемување на производството на млеко ги посочуваат немањето на работна рака, но и проблемите во сферата на патната инфраструктура во Дебар и регионот. Центарот за одржлив развој на заедницата во Дебар во соработка со местната заедница на село Косоврасти, Општината Дебар,
деветолетката и јавното комунално предпријатие Стандард организираат акција за собирање на сметот. Станува збор за активност која за прв пат домашниот отпад ќе се депонира во градската депонија во Дебар со камиони на Стандард. Оваа активност, која се реализира под мотото «Заедно за чист Дебар», се очекува во наредниот период да стане редовна пракса. Организаторите нагласуваат дека во акцијата треба да се вклучи местното население за да се задржи животната средина. Исто така, се нагласува дека акцијата има за цел да ја подигне свеста и да не ја загадуваме реката Радика и Дебарското езеро. Ги проследивте вестите од нашиот регион, сега информации од нашава земја. Премиерот Зоран Заев е убеден дека доколку лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски дојде на власт, ќе ги поништи договорите и со Грција и Бугарија. Тој денес, коментирајќи ја изјавата на Мицкоски дека ќе го поништи преспанскиот договор ако дојде на власт и покрај тоа што стратешка цел и на ВМРО ДПМН се Европската Унија и НАТО, рече дека токму затоа нема да дојде на власт. Да, господинот Мицкоски, ако дојде на власт, ќе го поништи договорот со Грција, преспанскиот договор, ќе го поништи договорот со Република Бугарија. Ама затоа нема да дојде на власт и затоа тоа не е возможно, рече премиерот Заев. Тој нагласи дека договорите не се работи за кои треба да се шегуваме, туку тие се сериозни. Колку што беше тешко и беше потребна храброст да се донесат сите тие одлуки, со иста тежина, иста храброст, одлучност и одговорност, треба да се пристапува и кон иднината на овие прашања. Јас не се сомневам дека ВМРО ДПМН е, ако дојде, ќе го поништи договорот, ќе направи се за да го поништи договорот. Но истовремено треба чесно да им каже на граѓаните дека тоа ќе не држи надвор од Европската Унија и НАТО. Да не зборувам дека ќе не скара повторно со соседите, какви рефлексии ќе има тоа врз економијата, какви рефлексии ќе има врз целиот регион и тоа треба да се каже. Го гледам во сите интервјуа вели, јас се нарекувам македонец, зборувам македонски јазик и ќе ја нарекувам државата Македонија. Јас како Зоран Заев исто така ја нарекувам државата Македонија, сум македонец, зборувам македонски јазик, но како председател на владата во согласност со уставот и законите државата е Република Северна Македонија, а јас сум македонец што зборувам македонски јазик, е тоа е одговорно. Ако не дај Боже, еден председател на влада кој и да е не го употребува уставното име на државата Република Северна Македонија, треба и тој да знае што следува, а треба да знаат и граѓаните. Тоа значи нова горчина преку ново вето, кое веднаш ќе ни се испорача и ќе бидеме повторно блокирани и ќе чекаме повторно 15 години како кандидати. Ќе чекаме некој да дојде повторно да ги врати работите на нормала. Толку е едноставна работата, рече премиерот Зоран Заев. ВМРО ДПМН планира, ако освои 80 пратеници на изборите, да пристапи кон менување на преспанскиот договор и враќање на уставното име. Ова денеска го изјави председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски, а го потврди како партиски став и генералниот секретар на партијата Игор Јанушев, одговарајќи на новинарски прашања. Јанушев рече дека тоа е став на ВМРО ДПМН во повеќе наврати го кажала во јавноста. Да не очекувате дека се што ќе каже председателот Мицкоски не е став на ВМРО ДПМН. Затоа сме дискутирале, сме зазеле став, уште поодамна и нормално дека нема да бегаме од тој став, рече Јанушев. Запрашан како ја коментира реакцијата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија дека со овој чекор партијата е против НАТО и Европската Унија, Јанушев одговори дека тие се првата политичка партија во Македонија која определбата за НАТО и за ЕУ интеграциите ги има ставено и како програмска определба и како дел од нејзиниот статут. Мислам дека е веќе време за престанување со дефокус на јавноста, да ве подсетам дека ВМРО ДПМН учествуваше во сите реформски и системски закони кои им помогна на Република Македонија и на граѓаните во Република Македонија за што побргу да можеме да пристапиме кон НАТО, за што побргу да ги почнеме преговорите со Европската Унија, рече Јанушев. Во кабинетот на председател Стево Пендаровски се одржа редовна седница на Советот за безбедност. На првиот дел од седницата на Советот за безбедност, како што велат од кабинетот на Пендаровски, се разгледуваат тековни прашања од интерес на безбедноста на државата. Покрај членовите на Советот за безбедност, во првиот дел присуствуваат Виктор Димовски, директор на Агенцијата за национална безбедност,
Ерлд Муслију, директор на Агенцијата за разузнавање, Зоран Ангеловски, директор на Оперативно-техничката агенција и генерал подполковник Васко Ѓурчиновски, началник на Генералштабот на армијата на Република Северна Македонија. Во вториот дел на седницата на Советот за безбедност, кој ќе биде посветен на проблемот со аерозагадувањето, покрај членовите на Советот ќе учествуваат и представници на Сдружените граѓански иницијативи и организации, кои во изминатиот период одржаа средба со председателот Пендаровски во однос на заштитата на животната средина, а преку писмо дадоа предлози и иницијативи за надминување на загадувањето од запалени депонии, пожари и оган на отворено. Во вториот дел од седницата ќе учествуваат и Насер Нуредини, министер за животна средина и просторно планирање, Јани Макрадули, заменик министер за животна средина и просторно планирање, и Фейзула Спахија, директор на Државниот инспекторат за животна средина. Се наведува во сообщението од председателскиот кабинет. Почитувани гледачи, беа тоа вестите на Телевизија 3. Догледање до нашите наредни информативни изданија на емисијата Вести.